Општина Карбинци е пред трајно решавање на проблемот со водоснабдување во општината. Во тек е изградба на водоводна мрежа која треба да донесе чиста и квалитетна вода за пиење до околу 700 жители од осум населени места. Предложеното техничко решение предвидува изградба на регионален систем за водоснабдување за населените места Вртешка со туристичка населба Плачковица, Парналија, Кучица, Кепечеклија, Ебеплија, Јонузлија, Калузлија и излез кон археолошкиот локалитет Баргала. Информираат од општина Карбинци. Станува збор за проект кој се реализира со пари кои општината ги обезбеди преку таканаречената ТАФ програма, а увид во текот на градежните активности денес направи вицепремиерот Љупчо Николовски. Проект кој што е во износ од 24 милиони денари финансиран преку ТАФ програмата и кој што ќе продолжи да биде финансиран следната 2022 година со дополнителни 30 милиони денари од страна на владата за да биде целосно заокружен. Со тоа решаваме приоритет за граѓаните, а тоа е квалитетна вода за пиење за околу 700 жители во осум населени места, кои што досега или немаат вода за пиење или не е квалитетна. Претходно со околу 2 милиони евра, општина Карбинци успеа да изгради модерна филтер станица која треба да ја прифати и обработи водата од хидросистемот Злетовица. На овој начин, општината обезбедува здрава и квалитетна вода за пиење за над 80% од населението.